се наведем пред сградата на първостепенна лекарска комисия. Обапрашени и го опатвам до Фонда за здравствено осигуряване. Майка съм на дете с вродена сърцева малформация, за кое всеки месец доадем в овие ходници и чекам с часови, за да добием боледуване от 30 дена. А документация за истото боледуване собирам 10 работни дена. Не разбирам защо доадем всеки месец на одобрување, кога во другите земји од нашето обкружување майките за вакви диагнози одат еднаш во годината на комисија. За еден месец боледување состојбата нема да се промени. Очекувам дека оваа проблематика ќе разгледате и брзо ќе најдете решение за истата. Ви благодарам.